Штипските ловци во акција за прихрана на дивечот. Во период на минусни температури, ним им е неопходна храна заради правилен раст и развиток. Сепак, во споредба со минатите години, прихраната оваа зима е помала. Оваа зима е малку поблага, така да вршиме прехрана со зрнеста храна, јачмен и пченица, па и имаме, значи, на некои места и јонџа, сточна храна, така да задоволни сме, немаме многу јаки зими како што имавме од минатите години. Освен со прихрана на дивечот, штипските ловџии се ангажирани и со уништување на штетниците. Досега во неколку хајки тие отстрелале над 30 лисици и два волка, кои се главна причина за намалување на корисниот дивеч од штипските ловишта. Бидејќи имаме многу предатори, тоест лисицата, намален ни е, значи, зајакот го, така да кажеме, многу малку го има, но од друга страна пак имаме зголемен број на диви свињи, така ловџиите си најдоа, тие што одаја на зајци сега одат на диви свињи и се, значи, во главно задоволни од сезоната оваа година. Двете големи хајки на штетен дивеч, последни за оваа сезона, штипските ловџии ќе ги реализираат на 11 и 25 март.